По вчерашната драма во Тимјаник, лицата со хендикеп возвраќаат. Масовен протест во Неготино, како порака дека на лицата со попречености не треба да се гледа како на непријатели и дека секое дете има право на топла грижа и љубов. Бенджамин Перкс од Уницев, кој вчера сведочеше на револтот на селаните од Тимјаник, вели дека нивната реакција е резултат на недоволната едукација, затоа што значи соживот со лица со интелектуална попреченост. Важно е да се разбере дека во селските средини има многу други проблеми, како што се образование, ран детски развој, здравствени установи, така што за нас е многу битно да го сватиме тоа и во текот на реформата дека и проблемот со сиромаштија и со овој вид на услуги е една од темите во руралните средини. А ниту денес не стигнуваат реакциите на социјалните мрежи. Агресија, но и загриженост дека Тимјаник не е ништо друго, туку слика за ово општество, подкрепена со нетолеранција, нецивилизираност и предрасуди, треба да се промени преку влијанието врз јавната свест. За случувањата во селото денеска се огласи и градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, кој рече дека општината е подготвена да отстапи простор за изградба на мал дом за лицата со попреченост. Министерката за труд повторно потенцираше дека не се откажува од групниот дом, но простор за нова дискусија има. Жителите децидни дека не сакаат нивните деца да растат во близина на децата со попречености. Образложија дека приоритет треба да биде изградба на градинка.